Најдобар начин да се зачува фолклорот на еден народ е негова понатамошна презентација. Македонија е препознатлива по својот феноменален, прекрасен фолклор и денес токму во Будимпешта, на факултетот ЕЛТЕ, односно во македонскиот лекторат, имавме едно доста интересно предавање. Секако нашите гледачи ќе имаат можност да чујат дел од она што се случуваше токму во Будимпешта. Прекрасно предавање на професорот Горан Чангелов. Пред се како се чувствувате, еве вие, после сето ова видовме дека студентите, меѓутоа и професори токму од универзитетот беа доста заинтересирани за самата презентација. Да, јас се чувствував многу убаво затоа што публиката која беше присутна навистина имаше интерес за она што се вели македонски фолклор, македонски народни инструменти или традиционални инструменти, особено што многу од темите кои ми беа во структурата поставени се однесуваат и на унгарскиот фолклор и воопшто на другите фолклори. Особено ти станува збор за материја која полека-полека не исчезнува, но се намалува нејзината употреба, нејзината функција. Односно, народните инструменти заземаат некоја второстепена или третостепена улога во нашиот живот, во секојдневниот живот, во забавниот живот, во обредите кои што нашите предци ги практикували, веќе овие инструменти ја немаат она функција која имале во минатото. И токму мојата тема беше и малку скокотлива да испровоцира некои нови истражувања, не само од македонски фолклористи и етномузиколози, туку и од овие тука колеги кои што навистина имаа и убави прашања и со голем интерес го проследија моето излагање. Така. Како, еве, јас го започнав мојот вовет токму во интервјуто, како да се зачува фолклорот, како да ги заинтересираме младите, да ги зачуваат традиционалните инструменти пред се и колку се заинтересирани да ги зачуваат? Па младите навистина се заинтересирани, ние доволно ги стимулираме и веќе овие инструменти се изучуваат и во средните и во основните училишта и на факултетите во Македонија. Многу е важно и по старите, по возрастите да го дадат својот придонес, ова морам да го кажам, да почнат кога ќе ги женат нивните или мажат нивните сино и ќерки, да почнат да викаат гајди, зурли, кавали на нивните слаби, да внесат малку и нешто традиционално наше старо. Затоа што ако не го применуваат по старите, по младите, од кого ќе го прифатат тоа? Нели, тоа е еден таков круг магичен во кој ние мораме да го возобновиме. А во моментов навистина е прекинат. Така. Како почна вашата љубов пред се за фолклорот, за традиционалната музика? Мојата љубов потекна од почеток на 80-те години. Мојот дедо, кој немав можност да го запознам, свирил на гајда. Вујко ми се уште свири на гајда, па и татко ми донесе гајда, почна да свири. И ние од тројца браќа, некако јас пројавив највеќе интерес за музиката и таа моја музикалност се изразив токму преку гајдата, бидејќи гајдата звучеше во нашата куќа, во нашата фамилија. И пак ќе кажам оно што е многу важно за секоја уметност, денот, традицијата на пренесување на едно нешто во фамилијата. И оно што се случуваше кај нас беше, речи секојдневно, свирење на гајда. Не е важно кој колку се радоваја, во тоа време многу постари гајдаджи од кои јас учев да свирам на гајда и од кои всушност ја учев мелодиите кои потоа јас се обидував сам да јас немав оно класично школување, меѓутоа денес па јас имам можност да го пренесам моето знаење и навистина сум многу среќен за тоа. И морам да кажам дека голем дел од младите уметници кои свират гајди, кавали, зурли, веќе сум горд на нив, бидејќи многу гордо и достоинствено ја презентираат оваа музика и ги нема оние предрасуди, а каква е ова музика, зошто се е ова? Не, ова е старата музика, нашата музика од минатото, сум убеден дека е музиката на нашата иднина. Инаку без тоа сме за никаде. Така, точно, нели се вели, ако не си ги знаеме своите корени, тогаш не можеме да ја продолжиме, нели, нашата иднина, не можеме секако да го пренесеме она нашето најубавото, македонското преце. Срекни беа и студентите кои што беа тука присутни на самата презентација, па еве да проговориме еден дел за соработката со македонскиот лекторат. Морам да кажам дека за оваа соработка и за моето доаѓање и гостување денес на овој универзитет е најзаслужен лектор Златко Панзов, кој што уште пред 5 или повеќе години ме контактираше, се договаравме ова да го реализираме, од многу фактори па фати ковид, се одлагаше ова, се одлагаше, додека не пресековме да го направиме ова година, по секоја цена и без цена, и успеавме во тоа и морам да му изразам голема благодарност, бидејќи денес сум овде,
и имав можност дел од моето знаење и теоретско и научно, но и практично да го промовирам и јас како инструменталист и тоа да промовирам и нашата држава Македонија, а покри тоа неговото име ќе остави печат кај мене, бидејќи ова ми е прво гостување во оваа држава како инструменталист и како професор. Македонскиот лекторат продолжува со презентирање не само на македонската литература, книжевност, меѓутоа и на македонската култура. Како што веќе споменавме, има можност нашите гледачи да ги чујат изјавите од гостинот кој што денес беше гостин во македонскиот лекторат, нели професорот од Штип. Како дојдовте на идеја да организирате едно вакво, во секој случај необично, но доста интересно предавање? Па вака, тоа е стара идеја. Јас уште од 2017 кога дојдов тука сакав да донесам некој или нешто од нашата фолклорна традиција, некој кој ги свири, кој работи, кој ги проучува нашите традиционални инструменти. Така стапи во контакт со Горанчо, но тоа беше одамна и многу време и пандемија, така што многу сум среќен што конечно се реализира. Така, напоменавме на самиот почеток пред презентацијата дека македонскиот лекторат организира доста настани. Нашите гледачи секако се информирани за повеќето од нив, па еве, што имавте и што да очекуваме во иднина? Па вака, оваа година имаме јубилеј 35 години македонски јазик на Универзитетот Елте, односно на Институтот за славистика и балтичка филологија, па по тој повод организираме повеќе настани. Јас и денес на почетокот на овој настан кажав дека некако оваа година се беше во на две нивоа, вино, музика, вино, музика. Во мај организираме македонска вечер со Буда песме, а потоа имаме дегустации две на вино, сега го имаме ова предавање, имаме концерт Горанчо и Буда песме, а потоа на крајот финишираме со издавање на зборник со научни трудови за македонската поезија. Љубителите на добриот музички звук има можност да уживаат во настапот на дуото Буда песме и професорот Горанчо Ангелов.